Почитувани граѓани, пред 27 години граѓаните на референдум се изборија за независност, сувереност и државност. Денес ние, како генерација, имаме историска можност, исто така на референдум, да се избориме за европска иднина, за нас и за следните генерации. Пред нас е историска можност, храбро и одлучно да гласаме за обезбедување на нашата иднина како рамноправен дел од најсилните светски сојузи, Европската Унија и НАТО. Тоа е остварување на врвните национални и државни интереси и тоа е шанса што не смееме да ја пропуштиме. Светот е на наша страна и тоа се виде со посетите на светските лидери што се случуваат деновите и по пораките што ги испраќаат. Сите се обединети да ѝ помогнат на Македонија во интеграција во Европската Унија и НАТО. Како општество и како држава немаме таков луксуз да ја испуштиме оваа историска шанса. И затоа одовде, од Европско Кичево, од градот што ги живее и развива европските вредности, повикувам на одлучност и одважност. Време е за сите граѓани заедно повторно да направат историја и да ја поведат државата во посветла иднина. Време е за нова историска одлука. На 30 септември, одлучно, храбро и достоинствено да излеземе на референдумот за Европска Македонија и за влез во Европска Унија и НАТО.